Голем дел од граѓаните на Штип со денови се соочуваат со проблемите што ги предизвикаа минуто неделните доштови. Причините за штетите што ги трпат граѓаните се се уште поплавените улици, оштетени коловози и тротуари и излеани атмосферски канализации. Обвинија денес пред медиумите од Обштинската организација на СДСМ. Тоа е резултат на непрофесионалните изведби. Лошо поставената атмосферски канализации и атмосферски шахти, како и запуштените канализациони системи. Ги знаеме проблемите и сакаме да порачаме дека ќе има промени на политиките и ревизија на работењето на досегашната локална власт. Ке има ревизија зашто се трошени парите на граѓаните, ако градот Штип го блокираат само неколку часовни доштови. И како што има промени на централно ниво, ќе има и на локално ниво, со нови, одговорни представници на граѓаните, што ќе ги решаваат вистински нивните проблеми и ќе придонесат за квалитетен живот на сите граѓани. Оштетувањето на улиците од невремето на многу места е повеќе од очигледно. Во прилог можете да погледнете неколку фотографии на кој што се гледаат оштетувања на улиците, кои што пред се се предизвикани од затворање на атмосферските канализации. Овие проблеми се се уште не отстранети и локалната власт се уште молчи. Од СДСМ децидни и во наредниот период ќе работат во прилог на решавањето на проблемите за поубаво живеење на Штипјани, а за ваквите гради слики ќе интервенираат да ги снема што е можно побрзо.